Сведоци сме на едно време каде хранењето здраво станува тренд и зема сѐ поголем замав во нашите животи. Свесни сме дека здравото хранење носи позитивни придобивки за нашето здравје. Тоа го потенцираат и докторите постојано. Анкетираните граѓани за М-нет телевизија посочија дека се хранат здраво. Здравите намирници можат да се најдат свежи на пазарот и дека токму ваквиот начин на хранење придонесува да бидат здрави. Сокови не, а домашни природни манџички правам. Немам соковни. А овошје јадам. Не ми смета ништо, се е убаво. Што е убаво, јадам се. Треба. Тоа е најздраво. Домашна храна. Јас си обично правам старовремски манџички, повеќе со лажичка. Храниме се зеленчуци, правиме, имаме соковници, земаме поевтини, такво овошје. Па има, како нема. Со синот правиме, он ми, оно да прави повеќе и он употребува и ја употребувам. Углавно е здраво и свежо се зима сега, ја од пазарот. Се има свежо да земеш. Лимони, портокали, те сега излегоа јагоди, излегоа цреши. Се. А лековите не ги минеме. Лековите се они бомбони. Ние редовно си ги пиеме, ама ово што треба е зеленчукот да го јадеш и сокот да го пиеш, тоа е највише редовно. Сокови купуваме си. Има 100-процентни убави сокови. Достапно и се цените и мислам сурово го сакаме, не да го правиме сок. Достапна, имаме маркети што се добро снабдени, подобро од пазарот и сме задоволни. Здрава храна конзумираме. Нешто, јас земјоделие имам, повеќе си садиме наше, ама се костороме па не можеме да работиме, па и купуваме. Лубеница, диња, крставица, патлиџанка. И тоа на микс, тоа си го направам на машината, си го смелам. Сок си пијам место купички што е. И поубаво е тај него вештачки. Да, препорачуваме. Поготово овошјето. Па и од пазар и од маркетите, да ти кажам. Производителите со ставот дека производството е во рецесија и дека истото не се исплаќа и покрај желбата на граѓаните да се хранат здраво. Нема да ни кажа кој ќе купува. На некој му е скапо, ама тај што го произведува. Конзумирањето здрава храна носи и позитивни придобивки, меѓу кои здраво срце, здрави коски и заби, помалку стрес, подобро расположение и зголемена енергија.